Гест за почит. Хуман жител на Таринци сака да донира земјиште за изградба на рехабилитационен центар за лицата со посебни потреби. На Здружението Сплотени срца им ја понудил неговата нива од 7 декари на влезот во Таринци, откако слушнал дека главниот проблем за изградба на центарот е токму парцелата за градба. Тој ја виде нашата мака, ја виде нашата борба и неговото земјиште, бидејќи синот негов е во странство, не планирав да се врати, нивата стоела така, во консултација со синот се договориле да ни излезат во пресрет и да ни ја подават нивната нива. Убавото е што има вода и струја до неа, така што тоа е многу голема работа и ќе работиме на случајот. Сега моментално сме во договори како да биде донацијата, да ја превземеме како здружение. Откако ова ќе се случи, од Здружението веднаш ќе почнат со прибирање на средства за почеток на изградба на центарот. Проценките се дека истиот ќе чини околу половина милион евра, пари кои според Здружението ќе се обезбедат преку донации и кампањи. Дел од тие пари нема да бидат како пари, бидејќи ќе бидат донации од градежни компании, исто работни групи се нафаќаат, значи ќе кошта многу помалку, бидејќи во изградбата на овој центар ќе се вклучиме сите. Донации имаме, наскоро ќе ни почне кампањата, освен кампањата за продажба на маици во Америка, Канада, ќе ни почне кампањата за донации од цел свет. Ако се оди според планираното, од Здружението Сплотени срца се надеваат дека до година конечно ќе се стави камен темелник на рехабилитациониот центар. Според родителите, неговата изградба е спас за нивните деца и единствениот излез од моменталната катастрофална состојба. Инаку, слична иницијатива имаше и минатата година, кога доктор Владко Миташев за изградба на рехабилитационен центар за оваа категорија на деца исто така понуди земјиште, но поради бирократски процедури оваа идеја не се реализираше.